Нескромно е да кажам дека во Македонски Брод во овие изминати неколку месеци, како и претходниве две години, има една градежна офанзива. Моментално овој месец работиме на два инфраструктурни проекти кои се однесуваат за централното градско подрачје во Македонски Брод, односно имаме изработка на едно тротоарско решение на главниот булевар Маршал Тито во должина од 250 метри. Со тоа решение ќе ја зголемиме безбедноста на учесниците во сообраќајот и пешаците, затоа што навистина на овој фреквентен булевар се чувствува небезбедни, а исто така во моментов решаваме еден голем горлив проблем, односно почнуваме со реконструкција на улицата Кирил и Методи, со крак офатена е уште една уличка. Мора да се напомене дека во таа улица вршиме реконструкција на постоечкиот асфалт и градиме нови тротоари кои досега не беа изградени. Исто таму ќе ја зголемиме безбедноста на учесниците во сообраќајот, особено на пешаците, а пред неколку дена го завршивме асфалтирањето на улицата Поречка со краци во близина на основното училиште, каде што ја зголемивме безбедноста исто така на учесниците во сообраќајот и безбедноста на учениците кои всушност го посетуваат нашето централно основно училиште. Изминативе две години покажавме и докажавме како може да се работи без поддршка на централна власт, го слушнавме гласот на нашите граѓани. Повикувам јасно и недвосмислено, потребна ни е поддршката на 24-ти, а исто така и на 8 мај, за да може Македонски Брод да продолжи уште поинтензивно да инвестира и да стане на модерна урбана средина.